констатацијата на матичните лекари, која што беше представена на последниот состанок на општинскиот штаб, е дека состојбата со коронавирусот во Велес и Велешко е крајно алармантна, но и фактот дека граѓаните ги преполниле ординациите на матичните лекари. Дека напливот на пациенти во матичните ординации е огромен и дека се доведува во опасност примарното здравство и дека не е добро доколку ни се случи да колабираат, односно да бидат затворени некои од здравствените ординации кои се први на линијата на фронтот и во давањето на услуги на граѓаните. При што градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски упати посебен апел до граѓаните на Велес, доколку почувствуваат симптоми на коронавирусот, да не одат на преглед директно во ординациите на матичните лекари, туку согласно правилникот телефонски да ги известат за својата здравствена состојба, со цел да не дојде до колабирање на нивните ординации. Дека треба да се придржуваат на препораките и доколку почувствуваат дека имаат симптоми кои може да асоцираат на инфицираност од COVID-19, да постапат според препораките на здравствените институции, воопшто да не одат кај матичните лекари, за да не ги изложуваат на опасност нив и останатите заболени кои чекаат за некоја друга здравствена услуга, туку да се упатат таму каде што е пропишано. Инаку вчера претседателката на Здружението на приватни лекари, доктор Лилија Чолакова Дервишова, реализираше средба со министерот за здравство, доктор Венко Филипче, како и со директорите на Фондот за здравство, чии што теми на разговор биле преоптовареноста на примарното здравство во услови на ковид, како и проблемите со кои што се соочуваат матичните доктори.